Состојбата на универзитетите во нашата земја е многу лоша, алармираше претседателот на Академскиот совет на Академското рангирање на универзитетите на Балканот. Според него, високообразовните институции не напредуваат, туку стагнираат, бидејќи растот на објавени трудови во последните две години е едноцифрен, односно помало од 10%. Значи, нашиот најголем, најдобар универзитет, Кирил Методи, лади го престигна Крагујевац, оваа година ќе го престигне Ниш. Имаме 396.000 цитати, Загреб има 4 милиони и 600. Еве ги бројките колку се страшни на овие универзитети што се во топ 500. Министерката за образование и наука Весна Јаневска изјави дека ако во 2022 година буџетот за високо образование бил 3 милијарди денари, во 2026 година се обезбедени 8 милијарди денари за универзитетите. Таа зборуваше и за новиот закон за високо образование. Законот гарантира академска автономија, тоа што беше спорно, тврдам дека е тоа така. Транспарентни критериуми за евалуација и напредување, како и механизми за поддршка на младите истражувачи. Поттикнува продукција на повеќе трудови и видливост во меѓународни размени. Директорката на Агенцијата за квалитет во високото образование Кристина Серафимовска нагласи дека на земјата ѝ се потребни дебати за тоа какво рангирање е потребно и која методологија ќе се користи, како и подобрување на националните политики за развој. Бидејќи Балканот, сите земји од Балканот заеднички се соочуваат со еден предизвик за меѓународна видливост и можеме да заклучиме дека од повеќе од 300 универзитети кои што егзистираат на овој простор, само неколку се рангирани и видливи меѓународно. Инаку, платформата за академско рангирање на универзитетите на Балканот опфаќа 324 високообразовни институции од Балканот и над 19,7 милиони научни цитати. Проектот има за цел да создаде регионална база на податоци за споредба на академските перформанси и научното влијание на универзитетите и истражувачите. Според презентерите, податоците се собрани од Google Scholar и опфаќаат над 33.000 професори и истражувачи, нудејќи мерлив преглед на научното производство во регионот. Првото рангирање покажува доминација на универзитетите од Хрватска, Србија и Словенија, со Универзитетот во Загреб, Белград и Љубљана на врвот.